Добар ден. Следуваат новите 40 минути со Фактор Здравје. Ве поканувам докре да бидете со нас, а еве ги деталите за денешната емисија. Според светската статистика, близу половина милиарда луѓе во светот живеат со диабетес мелитус или со дијагнозата шекерна болест. Она што е важно да се каже за ова метаболно нарушување е тоа настанува како причина за недоволно лачење или недоволна искористеност на инсулинот кој што се лачи во панкреасот, а се спроведува низ сите клетки во организмот. Она што покрај ова, би рекол, лоша вест или црна статистика е важно, дополнително треба да се земе во предвид се и компликациите од шекерната болест кој што најчесто се јавува кај лицата кои што ја имаат оваа болест. Диабетичната нефропатија, диабетичната ретинопатија и диабетичната полиневропатија се најчестите компликации. Кога зборуваме за овие компликации, еден од првите симптоми и знаци се токму засегањето на периферните нерви кои што се јавува кај лицата кои што имаат диабетес. Токму диабетичната полиневропатија е денешна тема во Фактор Здравје, која што ќе обработиме со гостинката чие што представување ќе следува по ова прва доза на информации во Фактор Здравје. Преку богатото научно и клиничко искуство на денешната гостинка ќе ви ја презентираме, подсетувам, денешната тема диабетична полиневропатија. Кон оваа тема и вие сте добродојдени подоцна да се јавите и поставите прашање, а пред се задоволство ми е да ви ја представам гостинката и да ви посакам добре дојде, а тоа е доцент доктор Даниела Ристич Стомнароска, специјалист невролог од јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје, од одделот за неврологија. Доктор Ристич Стомнароска, добар ден, добродојдовте за првпат во Фактор Здравје. Како сте и дали веќе нормално работите ве конкретно на вашиот оддел? Добар ден, благодарам на поканата, на прекрасната најава. Благодарам. Градската општа болница 8 септември за целиот период и на ковид пандемијата практично го носи товарот на целокупниот здравствен систем во државата, така што ние без прекин непрестано работиме и со ковид и со нековид пациенти. И се надевам дека во иднина ќе заврши пандемијата и дека ќе имаме поубави услови за работа, нели, тековна како што беше пред пандемијата. Сигурно и ова што денеска ќе го зборуваме е една од најчестите, би рекол, патологии и предизвици пред се за вас како лекар да се соочите. Ќе разговараме, ќе споделиме многу интересни факти. Ви благодарам уште еднаш за вашето присуство во Фактор Здравје, а по оваа најава и представување на гостинката останете со Фактор Здравје. Ќе продолжиме по првата пауза за реклами. Подсетувам уште еднаш дека денеска во Фактор Здравје ќе разговараме на тема диабетична полиневропатија. На 609195 и 609194 добродојдени сте сите вие кои што сакате да поставите прашање и активно да учествувате во емисијата, денеска презентирана преку разговорот со доцент доктор Даниела Ристич Стомнароска, специјалист невролог. Докторке, бидејќи зборуваме за тема која што реков е една од најчестите и првите симптоми ги дава во однос на компликациите од диабетесот, најпрво би сакал да објасните што представуваат невропатија, односно полиневропатиите за кои што денеска зборуваме. Полиневропатиите се една широка група на невролошки заболувања во кои што страда периферниот нервен систем. Тоа значи периферните нерви, односно значи нервите кои се излегуваат од дрбетниот мозок и краниални, односно лицеви нерви, нивните корени, сплетови и практично индивидуалните периферни нерви. Притоа тоа е една голема група на заболувања која што има различна причина за нивно јавување, од воспаленија, експозиција на токсични материи, понатаму или после инфективни заболувања, сега имавме многу постковид или ситуации на како постковид компликација, понатаму метаболни нарушувања, значи нарушување на метаболизмот во кој што спаѓа практично и диабетичната невропатија, значи невропати во рамки на шекерна болест, заболувања на тироидната жлезда, пациенти кои што имаат бубрежни болести и една посебна категорија се всушност и наследните, односно хередитарни невропатии. Кога станува збор за диабетичната невропатија, вие убаво најавивте дека диабетесот е, за жал, една, може би, од најчестите заболувања и на светско ниво, особено во западните земји, каде што нели развиениот свет. Меѓутоа и во земите од третиот свет, каде што практично и стресот има дополнителна улога. Притоа, како компликација на шекерната болест, многу често се развива и невропатијата.
Ние генерално компликациите од чекорна болест ги делиме на две категории во зависност од тоа дали страдаат големите или малите крвни садови, значи на микроваскуларни и макроваскуларни. Кој ќе кажеме микроваскуларна компликација, тоа значи компликација во кој што се настанува нарушување на мали крвни садови и тука спаѓа диабетична невропатија, ретинопатија, односно оштетување на видот, на мрежницата на окото и нефропатија, односно оштетување на бубрезите кај лицата кои што има диабетес мелитус, додека макроваскуларни компликации се должат на оштетување на големите крвни садови и во оваа категорија спаѓаат мозочните удари и срцевите инфаркти. Значи тоа се две големи категории на компликации од чекирната болест. При тоа невропатијата е нели наш денешен фокус. Да. И еден многу... од првите симптоми или знаци кои што се јавува. Првите симптоми, за жал, многу, за жал во многу ситуации тешко се препознава, не на време се интервенира и остава големи компликации по здравето на пациентите. Да. Она што сакам, да, се извинувам, да, да вршите мислата. Да, сакам да кажам дека во скоро половина, во 50% од случаите луѓето кои што имаат особено тип 2 диабетес, практично развиваат некоја од формите на диабетична периферна невропатија. Да, тој сакав да ве прашам, оној тип 2 кој што речи си повеќе од 90% и некаде процентуално нели ги зафаќа лицата со диабетес наспроти оној кој што е вроден тип 1, тој ми беше прашањето и како потврда на оваа констатација, бидејќи најчесто лицата половина од тип 2 кои што имаат диабетес развиваат диабетична полиневропатија, прашањето ми е од литература и од ваше клиничко практично искуство. После колку време ова се јавува? Иако знам дека не генерализираме, но еве една рамка временска, после колку време од нерегулиран или шекер кој што може би не е добро контролиран, се јавува оваа компликација. Начално се смета дека нели уште во првите години од кога ќе се постави дијагноза шекерна болест, треба да се размислува дека можно е да се развие некоја од компликациите од шекерна болест. И тука е многу битно да и на време да се почне со соодветна терапија. Не е битно само времето на трајање на диабетот, кој што секако е еден од условите, многу е битно и како е контролирана шекерната болест, затоа што кај лица кои што имаат лоша контрола уште во првите години, значи да не кажам првата година од поставување на дијагноза, веќе доаѓаат со компликација од некоја од потешките форми на диабетична невропатија. Но се смета дека нели колку подолго време трае шекерот, толку и се поголеми шансите да развие некој од формите на диабетична невропатија. Некаде во просек, значи 5 до 10 години е некоја рамка од каде што веќе треба да размислуваме дека пациентот може да има некоја од нели од овие манифестации и затоа се тие скрининг програми во кои што се вклучени повеќе нели категории на лекари, не само матичните лекари, невролози, туку и самите ендокринолози од каде што и почнува таа карика на дијагноза и третман на овие пациенти. Така што времето е критериум, не задолжителен, но не пресуден, е, да. Така, многу е битно каква е контролата, каква е таа гликорегулација, значи регулацијата на шекарот и секако сите тие хигиено-диететски мерки кои што треба да ги превзема пациентот за да, нели, во целата таа ситуација да го има подобар квалитет на живење. Да, рековте дека оваа диабетична полиневропатија за жал тешко се дијагностицира, не во смисла дека нема алатка, но можеби не се препознава. Има ли во однос на патогенезата или развојот на оваа компликација некои сигнификантни знаци кои што вие како лекар им ги укажувате на пациентите и во крајна линија тие може да почувствуваат некоја промена или некоја разлика од предходно? Оно што е многу значено е дека според нели новите препораки на Американската академија према Европските здруженија за диабетес, уште во првата година кога ќе се постави дијагноза шекерна болест, на самите пациенти треба да им се укаже на компликациите од истата и како да ги препознаат симптомите кои што би можеле да укажуваат на можно оштетување на периферните нерви во рамки на нивното основно заболување. Не дека не се препознаваат, меѓутоа самите пациенти доаѓаат во многу веќе во подмината фаза кога и успехот од терапијата е многу со помали, да речам, е помал. Ефектот, да. Ефектот затоа што веќе имаме развиени компликации на периферните нерви како на осетни така и на моторни нерви. Еден од првите симптоми на кои што може би и се јавуваат и за нив е најпрепознатливо и најалармантно е појавата на трнење. Значи на отрпнатост, парестезии, значи на рацете и на нозете, типично во нозете, понатаму болка, која што ја опишуваат како жарење, пецкање, боцкање, бодежи, главно во ноќните часови. Секако дека нели тоа е оно што на пациентите им пречи. Меѓутоа, има категорија, иако поредко, на пациенти кои што немаат ни болка, ни промени во осетот,
практично оние немаат никаков, го имаат изгубено осетот за допир или за температурни разлики, значи не може да разликува топло од ладно, па доаѓа со пекотини, бидејќи не може или нема не препознава таква сензација или дразба, да. Јасно. Или пак да речеме има слабење на мускулите, значи мускулна слабост, потешкоти во движењето, кое што главно го препишува на пример кај возрасни пациенти на проблеми со рбетот, со кичмата, така што многу од овие симптоми се препокриваат, се преклопуваат со други дијагнози и некогаш тешко се препознаваат. Или да речеме варијации во крвен притисок. Значи многу е битно и ние како лекари да им укажеме на можни симптоми и знаци кои што или они ке си ги забележат или најблиските членови од семејството и ке ги упатат нели на соодветно место. Да, и само можеби не е директно корелира со оваа компликација, но COVID-19 неизоставно е да го споменеме, можеби овие симптоми кои што ги споменавме барем мене ми сигнализираат дека може да се припокријат и со тие симптоми, бидејќи нели заморот, мускулната слабост исто така како пост-COVID компликација се јавува. Апсолутно. Значи и други невропатии кои што бидејќи пациентот може да има и некоја друга форма на невропатија, тие не значи дека е само ако има шекерна болест дека има само диабет, значи може да има и друго заболување, така што меѓутоа трнењето, парестезиите се еден од симптомите и знаците за невропатија и ние понатаму треба да разграничиме како лекари дали е тоа во рамки на диабетична невропатија или можеме невропатија од друга природа. Важно е да го препознае и да се јави на време на невролог. Да, за дијагнозата и третманот ќе зборуваме во вториот дел од фактор здравје. Во овој прв дел уште би ве прашал, бидејќи се зафатени периферните нерви, тоа значи екстремитетите, се јавува ли тоа билатерално на двете страни или може и унилатерално да се јави на едната само нога или рака? Типично за диабетесот е да биде тоа, значи велиме симетрична невропатија, односно во најголем процент од случаите, да не кажам дека и повеќе од половина случаите, тоа започнува на двете стапала или на двете шаки, како трнење, рековме парестези, значи промени на кожата, самата кожа има поинаков изглед, длакавоста се намалува, промени на ноктите на стапалата и тоа е прв да речеме еден од знаците кои што не ги забележува диабетично стапало. Со тоа што меѓутоа имаме и форми на диабетична невропатија која што на пример ги запаѓа само нервите во черепот, краниалните нерви. Па може да оди со дупли слики, со промени да речеме пареза, асиметрија на лицето, тоа викаме ние пареза на лицевиот нерв, со слабење на слухот, вртоглавици, може да оди да биде зафатен на пример една рака и една нога, значи еден асиметричен примерок на оштетување. Најтипично е велам на двете раце и двете носе. И тоа почнува од периферните делови, значи шаките и стапалата, и потоа како напредува невропатијата, така и симптомите, да речам, се качуваат условно. Па, например, доаѓа до ниво на подколеници, значи. Точно, подколеници, надколеници, до ниво на лакти. Реков, една од манифестациите, еден дел се тие од трпки или жарења, другиот дел се кога има тотална загуба на осетот за допир и за температурна разлика и доаѓаат, значи, со тешки оштетувања, дали тоа се опекотини или смрзнатини. И секако, нели, оно што е... што не го забележуваат пациентите, ама ние го нотираме на невролошки преглед, е се тие испади во моториката, значи моторната функција на рацете и нозете, во смисол на отежнато одење, слабост во рацете, например, не може да отвори тегла, се чувствува неспретен, го нема осетот за... Фина моторика, например, бричење или употреба на, апарат, на прибор за лична хигиена. Така што тоа се оние знаци кои што они во самата нели анамнеза го надополнуваат или фамилијата го забележува. Една друга крајност е каде што имаат зголемено потење, че велиме автономни симптоми. Е, тие се најтешко препознатливи во смисол на варијација на крвен притисок. Например, се случува на пациентот притисокот му се качи систола на 180, па потоа нагло се намали на 110. Тоа се вика нели таа дизаутономија кардиоваскуларна, каде што многу често завршуваат и на кардиологија и понатаму нели одат на тие кардиолошки претраги. Сето тоа е уредно, а пациентот ги има овие симптоми. Или на пример проблеми со мокрењето кои што не ги забележуваат особено кај машката популација, сето тоа е врзано со проблеми со простатата. Мислејќи дека заради возраста, дека е тоа, да, заради возраста, но не секогаш е така, на пример чести потреби повици за мокрење, чувство дека е недоволно испразната бешиката или итност во мокрењето, дури можат на пример и да испуштат некоја капка урина, мислам тоа се однесува и на машка и на женска популација.
проблеми со моторика на црева, да речеме од типот на брзо заситување, значи го нема тоа апетит кој што го имал предходно, појава на брза перисталтика или тврда столица, значи тоа се тие автономни симптоми и знаци кои што варираат, значи варираат, кои што многу наликуваат на проблеми од друга причина, да речеме овие, реков, овие пациенти одат на гастроентерохепатолог, значи одат мислејќи дека тоа проблем е во дигестивниот систем или во системот за хранење. Меѓутоа, реков, тоа може да биде една од тие манифестации и со добра анамнеза, добар преглед, веќе мораме да се посомневаме дека е можно тоа, дека е можно овие симптоми да бидат и во рамки на една диабетична невропатија. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Ке направиме втора пауза за реклами. Пауза по која што ве поканувам да останете со Фактор Здравје и денешната тема диабетична полиневропатија. Можноста да бидете дел и денеска од Фактор Здравје ви ја нудиме и подсетувам на 609-1925 и 609-1924. Кон денешната тема диабетична полиневропатија и натаму многу корисни совети од клиничкото и богатото научно искуство ќе споделиме на доцент доктор Даниела Ристич Стомнароска, специјалист невролог од одделот за неврологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. Доктор Ристич Стомнароска, уште сакам да ве прашам, бидејќи кога зборуваме за дијагнозата и терапевски модалитети, предходно само еден аспект, дали значењето на таблетарната, односно инсулинската терапија детерминира почеста или поредка појава на овие компликации за кои што денеска зборуваме? Одлуката за третман на овие пациенти сепак е на колегите специјалисти ендокринолози кои што ја работат ова проблематика. И примарно ги водат, нели, овие точно пациенти? Точно. Да. Сето тоа пак зависи и од животниот стил на пациентите. Има пациенти кои што години се на таблетарна терапија, кои што имаат одлична контрола на шекерната болест, веројатно нели внимаваат на тој хигиено-диететски режим на живење и кои што имаат и многу лесни форми на компликации од типот на диабетична невропатија. Имаме и пациенти кои што се од самиот почеток на инсулинска терапија, меѓутоа недобро регулиран диабет и практично кај нив и многу бргу се развиваат компликациите. Меѓутоа, генерално земено, можам да кажам дека нели од нашето искуство лично и према она што кажува литературата, колку побргу се почне со инсулинска терапија, толку и компликациите се помали. Или самата инсулинска терапија ја одложува појавата на сите компликации, особено на диабетична невропатија. Така што, нели, ако лекарот избере дека за пациентот е најсоодветно да прима инсулинска терапија, треба да се придржуваме кон тие препораки, затоа што има пациенти кои што и покрај препораките одбиваат, нели, начинот на боцкање, самото тоа давање на инсулин, психолошките моменти околу таа терапија, но сепак проспективно за нивното здравје секако дека инсулинската терапија би била можеби многу подобар избор. И тоа би го одложило појавувањето на сите компликации од шекерната болест. Да. Сплет од многу клинички манифестации и симптоми споменавте за диабетичната полиневропатија, кога веќе имате одреден пациент или сомнеш кој што е испратен кај вас невролозите, каква е процедурата или диагностичките алатки со кои што ја потврдувате или евентуално отфрлате оваа дијагноза? Најбитната алатка во медицината и покрај тоа што сега имаме многу апарати, многу можности нуди нели системот, сепак анамнеза, значи податоци, она што ќе го каже пациентот и она што ние ќе го нотираме на неврологскиот преглед, ние да не кажам 90 и повеќе проценти од дијагнозата. Значи симптомите кои што ќе ги каже пациентот, знаците кои што ние ќе ги видиме во тек на нашиот преглед, секако тука неизбежна е улогата на матичните лекари, лекарите по семејна медицина, самите ендокринолози и фамилијата на пациентите која што е вклучена во неговото лекување. Секако прегледот, понатаму е алатка со која што се потврдува секако рутински анализи на крвта за да исклучиме други можни причинители за невропатија, кај луѓе кои што страдаат од шекерна болест. Значи кај нив може да има недостаток на витамин B12, особено кај пациенти кои што години користат таблетарна терапија или кои што имаат други болести, да од типот на воспаление на желудникот или операција на желудникот или се вегани по режим на исхрана, а при тоа не примаат суплементи со витамин B12. Може да има паралелно воспаление на периферните нерви. Многу честа е таа, да речам, поврзаност на шекерната болест со хронична воспалителна невропатија,
бидејќи луѓето може да добијат вироза, може да има некоја друга компликација и тука многу тешко можеме да разграничиме дали се работи за воспалителна или за диабетична невропатија. Дилемата ние надополнува или ние решава електромиографијата, тоа се електрофизиолошки испитувања и тоа е можеби алатка која што најчесто ја користиме и во секаде во светот, каде што ние преку испитување на периферните нерви, значи брзина спроведување и на мускулите, доаѓаме до заклучок за типот на невропатија, затоа што кај шекерната болест типично страда, ние велиме аксон, самото нервно влакно, не обвивката на нервот. И тоа ја разграничува од другите форми на невропатија, затоа што во основа, ако земеме да навлегуваме во механизмот на кој што таа се јавува, сепак примарно е оштетување на крвните садови кои што ги исхрануваат периферните нерви, значи микроваскуларна компликација. И затоа, значи, електромиографијата ќе ни даде една насока дали се работи за кој тип на невропатија и колку е таа постепени напредната, че дали е тоа почетна форма, средно тешка или веќе тешка форма на периферна невропатија, каде што и исходот од лекувањето е многу, да речам, полош. Да, и кога зборуваме за исходот, кога веќе ќе се верификува, ќе се потврди оваа дијагноза и степенот, како што рековте, на оштетување на нервите, што понатаму како алатка, дали веднаш се оди повторно на терапија, на фармаколошка терапија, со оглед на тоа ако се земе во предвид дека примарно заболување е сепак диабетес мелитус, кој што секако и со таблетарно, односно инсулинска терапија се регулира. Во овој случај, кај сите форми на диабетична невропатија, прво и основно е регулација на шекерот. Значи, регулација, контрола на диабетот. Ние, колку и да даваме лекови, имаме една широка палета на лекарства кои што ги користиме, не можеме да влијаеме и да помогнеме ако пациентот не го контролира шекерот. Значи, прво и основно е гликорегулација и сите други лекови понатаму се само како на дополнување на основната терапија, дали тоа е инсулинска или орална терапија. Во третманот на диабетичната невропатија користиме антиоксиданси. На нашиот пазар се достапни, ги има во ампуларна, значи венска форма и во орална, значи таблетарна форма, ги има тие препарати и многу е битно од самиот почеток на да се постави дијагноза диабетес мелитус, пациентот нема да сгреши ако ја користи оваа терапија. Бидејќи тие на некој начин ги штитат периферните нерви, ги штитат и крвните садови, така што ја одложуваат појавата на компликации од шекерната болест. Други лекови кои што користиме, тоа се лекарства да ги смириме симптомите кои што се асоцирани со оваа диабетична невропатија. Реков, тоа се најчесто пецкање, жарење, боцкање. Овие пациенти имаат ситуација да имаат немирен сон, да имаат несоница, да имаат депресија, бидејќи тоа се интензивни болки, тоа е невропатска болка, тоа не е болка од типот на ишиалгија која што би се смирила со аналгетика. Тука аналгетикот нема ефекти. Затоа ние користиме лекови чија што цел е да го зголемиме прагот на осетливост на болка, значи пациентот таа болка да ја перцепира како послаба. Значи користиме повеќе категории на лекови. Едната група се антиепилептици, односно антиконвулзиви, кои што така примарно биле концепирани, меѓутоа наоѓаат примена во третман, во намалување на болка кај невропати од било која причина, прегабалин, габапентин, значи амитриптилин, тоа, че тоа се категорија на лекови. Другата група се антидепресиви. Многу често лицата кои што имаат диабети, кои што имаат невропати, особено вакви осетни симптоми, имаат и депресија. Меѓутоа, во конкретниот случај, антидепресивот не го користиме само да ја лекуваме таа некоја депресија, значи депресија која што се јавува, овие пациенти, туку и реков да ја намалиме таа перцепција на болка. Имаме дулоксетин, амитриптилин, значи има повеќе групи на лекови. Некогаш даваме и комбинации во поголеми дози, значи многу е битно кога ќе ги третираме овие симптоми. Тоа е правило за нас лекарите, а потоа и за пациентите, да му објасниме зошто го даваме лекот. Имаме ситуации каде што пациентот нормално му даваме лек, го чита упатството, не сме му објаснили зошто му го даваме, секако човекот ќе се збуни од тие несакани ефекти, се вознемирува, со која причина вие сте ми го дали лекот. Значи, ние како медицински лица мораме да им објасниме, имаат право да знаат зошто го даваме лекот, со која намера и кои се неговите очекувани несакани ефекти. Најголем дел од овие лекови добро се поднесуваат, имаат одлична тераписка, да речам, ефикасност, имаат широка примена.
На почетокот има несакани ефекти, ако има нели некои подносливи несакани ефекти, потоа тие се нели се минимизираат, меѓутоа има луѓе како што едноставно не можат да го пијат, па се оди на промена на терапијата. Значи, мора да има една тесна соработка и една доверба на релација лекар-пациент во третманот. Да. Подсетувам дека се уште можете да поставите прашање, директно да се вклучите во Фактор Здравје и секако да бидете во комуникација со денешната ваша и моја гостинка во студиото, а тоа е доцент доктор Даниела Ристич Стонароска, специјалист невролог. Она што ме интересира, рековте дека она пецкање, жарење, болката која што може да биде неподнослива дури инсомнијата или несоницата, дали тоа е изразено кога овие лица се во мирување, односно треба да имаат ноќен сон или може да се јави во текот на денот? Какви се бе вашите искуства и споделувања пред се на личните сензации, личните искуства кои што ги имаат пациентите со овие компликации? Тие се присутни преку целиот ден. Меѓутоа, кога телото ќе скемирува, значи кога веќе нели ноќно време сакаме да се одмориме, тогаш веќе доаѓа до израз нивниот интензитет. И типично се јавуваат поизразено ноќ. Значи, овие пациенти стануваат, шетат, ги ладат сигурно, нозете, да, ставаат ладни облоги или ги греат, значи кај некој има чувство на студенило. И во летно заради време, нарушената предпоставувам циркулација. Така, и циркулација, и невропатија. Да. Го нарушува апсолутно сон, затоа што и затоа они се во хронична несоница, вознемирени, анксиозни. Раздразливи, и тоа дополнително, значи, го влие на нивото на гликорегулација, затоа што човекот ако е под стрес, ако е со напнатост, значи нивото на гликемија би растел на шикар, така што они мора да имаат, значи затоа ние им даваме и лекарства, за да они да им го подобриме квалитетот на живење на овие пациенти. Да. Ви благодарам, имаме некого на линија. Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање, господјо? Поздрав за докторот и докторката. Благодарам. Поставете го вашето прашање. Така, јас сум шекараш. 14 години шекараш. Во ред. И не чувствувам овие работи, докторката што ви кажа, пече няма повремено. Не стално, повремено така. И чувствувам кај прстите како да имам некој отек. Па, јас го немам отокот, ама така чувствам како да ми е дебелено тука малце. И после известно време, сега пред 6 недели, ја убив десната нога. Добра. И која ја убив десната нога, чевата ми тука помодре во стапалото. И еве 6 недели, уште ми е, значи се поспи на ногата, се повлече модрилото, но уште имам волки во ногата и гледам повремено пак ми е како потече на горниот дел. Каде да се обратам и што треба да примам? Еве мојата докторка ендокринологот што ми е матичната ми даде диаврон. Хапчите диаврон да пием. Дали ова доволно за совет од ваша страна? Да. Благодарам за вашиот интерес. Да, како што кажа гледачката, значи изменетиот осет на прстите, на табаните, чувство како да имаат перничиња, како да газат по песок, значи тоа е тој, тоа се тие манифестации почетни. Како да има отока, како нема всушност. Точно, да, така речи. И го осет, затоа и е променет осетот на газење. Е сега нели не сфативме дали паднала затоа што се сопнала или затоа што изгубила рамнотежа. Значи тука е многу битно да се види тој не видиме длабок сензибилитет, односно перцепцијата на телото за во просторот. Дали затоа што многу често овие лица кои што имаат невропатија, не само диабетис, туку и друга причина, имаат нарушена рамнотежа. Вели одам како пијан. Значи, секако дека после пат, нели, кога има скршеница или рана, кај диабетичарите процесот на зараснување на тие на раните, на посекотините е многу поспоро, не дека тоа не е изводливо. Значи, веќе се поминати месеци половина, значи 6 недели, веројатно нема фрактура, нема скршеница, може да има некое нели лигаментарно штетување, но како и да е, она треба да се обрати и на ортопед и на невролог. Ние треба да видиме докаде, кој е степенот на невропатија. Прво, дали има невропатија, затоа што не мора да значи дека е тоа типичен симптом или знак. Бидејќи рече повремено има болка. Точно, повремено. Да. Инаку пациенти кои што имаат невропатија имаат постојано. Че тука е дилемата. Може да има проблеми со ребетот, локално проблеми со зглобовите. Но оно што е типично кај диабетичарите, бидејќи спомена дека трае повеќе од 14 години шекерната болест, е оштетување на скочен зглоб, артропатија. Така што не е чудно да кај овој во овој случај да имаме локално штетување на скочниот зглоб во рамки на диабетот и да потоа нели тој циркулус вициозус, значи тој зачаран круг да се отвори со самото тоа што пациентката паднала и се има повредено. Да, ви благодарам и уште едно јавување имаме на линија. Добар ден.
Ало, добар ден, Илија. Да. Поздрав. Добар ден, нашата редовна гледачка и господја. Да, морам како да сте поставам денес? Прашање, да, што има да. Такви добри доктори. Ви благодарам. Сакам да прашам, да и поставам прашање на докторката за сопругот. Добро. Бидејќи тој е опериран од запушена артерија, феморопоплетелна артерија, и наводно ногата сега е добра со циркулацијата, меѓутоа он при движење осеќа, како што кажува докторката, како да газе на камења. Тоа е значи од првиот ден од операцијата. Во однос за овие за нерви нешто не прима, сем за овие дидемерите што ја прима терапијата и за циркулација. Да. И дали би имало потреба да направиме тоа ЕМГ да видиме дали се нервите оштетени, бидејќи операцијата е 50 сантима, мислам површината е голема, дали има потреба од ЕМГ и дали тие проблеми што ги има се однесуват од нервите. Да. Ви благодарам, ви посакувам секое добро и убав ден вам и на вашиот сопруг посакувам. Кој е советот за господијата? Да, гледачката не се изјасни дали незиниот сопруг е диабетичар. Мислам дека не, но се јавувала и друг пат за тоа. Веројатно. Да. Како и да е, видете, кога има проблеми со крвотокот, значи циркулацијата, веројатно се дека има оштетување на нервите од тие нарушени циркулаторни промени, апсолутно дека е можно. Ние треба да, прво и да невролошки преглед треба, и потоа се одлучува дали е потребно или не електромиографија. Самата техника, далеко тоа дека е штетна, значи таа е инвазивна метода, меѓутоа не секогаш мора да се, нема да има штета. Значи, моја сугестија е да се јави на невролог, прво да се направи на невролошка проценка, да видиме каква е состојбата и со другата нога, која што условно има добар крвоток. Нормално да се види таа документација, која би била, која е причината, зошто се јавила таа атеросклероза и тоа запушување на крвните садови. Може, но не мора да значи дека има невропатија. Да, и моето последно прашање се однесува на терапијата и модалитетите кај овие пациенти кои што имаат диабетична полиневропатија. Дали терапијата е доживотна, како и она за диабетес мелитус, и колку се важни контролите и соработката со овие пациенти на релација лекар-пациент? Јасно. Па терапијата начелно трае долго време, хронична терапија. Сега изборот и време трењето зависи од тоа како ќе одговори пациентот и како е регулацијата. Што се однесува прво до антиоксидансите и витамините, тие може да се земаат доживотно без компликации, затоа што тие ги штитат и другите органи, значи и срце, и мозок, и бели, и бубрези, и очи, така што од незе практично може да има само корист. И сме зборувале ние за антиоксидансите, дека имаат корист секако. Во поглед на должина на третман на другата категорија на лекови, значи она што рековме за намалување на болка, индивидуално е, веројатно трае повеќе години, не мора да значи дека е доживотно. Ако пациентот има добра гликорегулација, самите тие симптоми се постепено се повлекуваат, не исчезнуваат, но се повлекуваат и веќе ги толерира. Значи, основно е да го регулираме шекерот, затоа што кога ќе се појават компликации од било која природа, веќе и успехот на лекувањето е практично помал. Да, и некако лимитиран или ограничен. Ви благодарам Точно. За гостувањето, за сите овие корисни информации. Со нетрпение секако и повторно ве поканувам да бидете повторно гостинка во Фактор здравје. Ви благодарам на честа, на вниманието. Се надевам дека со нашите искуство ќе успееме да им укажеме на граѓаните зошто е битно да се регулира шекерот, затоа што некако луѓето се уште, иако свесноста е на повисоко ниво за среќа, се уште не го сваќаат сериозно овој проблем, така што верувам дека после овие излагања ќе имаат веќе представа како да си помогнат и каде да се обратат. Сигурно ви благодарам уште еднаш и секое добро. Доцент доктор Даниела Ристич Стомнароска, специјалист невролог, беше денешна гостинка во Фактор здравје. За понатамошни информации и закажување термини ве упатувам во јавната здравствена установа, градска општа болница 8 септември во Скопје, каде што докторката може да најдете и секако лично да се консултирате со неа. Благодарам за вниманието и за работата и приятен ден.